Карате клубот Штипиз минатата сабота зеде учество на меѓународниот меморијален турнир Никола Грдановски Ники, од каде се врати со голем резултат и многу медали пехари. Тренерот Жарко Арсовски е задоволен од постигнатите резултати со над 10 први места. Нашиот клуб викендов имаше многу работа. Бевме на меѓународен турнир Никола Грдановски Ники, каде што настапивме со помалите категории. Имаме одлични резултати. Над 10 први места, само едно второ и околу 5 трети места. Одлични сме од нашите надпреварувачи. Има сите по минимум по 5 борби. Турнирот беше на највисоко ниво. Како и секоја година карате клубот Металургоск организира одличен турнир. Ние традиционално секоја година настапуваме, меѓутоа оваа година морам да кажам дека бевме многу доминантни. Едноставно бевме многу спремни, денот ни беше погоден и како резултат на тоа, нашиот клуб беше најпрогласен за најдобра клубова борби на целиот турнир. На турнирот во Скопје, каратиската Мила Панчева настапуваше во сениорска конкуренција во апсолутна категорија, а штипската каратиска освои први места. Настапи во сениорска конкуренција, тоа е над 18 години и во апсолутна категорија, тоа е каде што сите категории се споени заедно и се надпреваруваат. Најдобриот добива пехар, за исто така нови турнири имаше и парична награда со две победи. Јас освоив прво место, ги победив двете представнички од Македонија беа, исто така бев многу доминантна во втората борба, каде што победив со 8-0 резултат, додека првата беше малку тесна, каде што бев во водство, потоа губев, па на крајот успеав да се вратам и да победам со 5-4. И тоа беа моите борби, исто така другите надпреварувачи исто настапија во опен категории, во екипна конкуренција, исто така и поединечно, и така успеавме да земеме многу медали и да бидеме прогласени за најдобар клуб. Панчева вели дека не била слаба конкуренцијата на турнирот во Скопје, а со каратото е активна веќе 10 години. Имало поголема конкуренција, не беше ни сега слаба, бидејќи со овие надпреварувачи се борам уште од своите кадетски години, така што ги познавав. И секогаш сме тука, еднаш ќе победи таа, еднаш јас, но сега значително ја победив, така што верувам не беше лесно, но ете успеав да победам. Темпераментна личност и моите родители мора некако да го решат тоа, ме запишаа на карате и заедно со моите тренери постојано вежбав и еве 10 години како сум во каратето и мојата темпераментност ја насочив на нешто сосема добро и на успеси. Кадетите и јуниорите на карате клубот Штип отпатуваа на светско првенство во Италија во среда, четврток и петок. Ги очекуваат борбите на светското првенство во Венеција, а Арсовски очекува да се вратат со одлични резултати. Вчера отпатуваа на светско првенство нашите кадети и јуниори, Лјупче Михајлов во постари јуниори, Драгана Евтимовска јуниорки и Душица Бреслиева исто во кадетки. Тие во среда, четврток и петок ќе настапуваат на светското првенство во Венеција. Се надеваме дека ќе се вратиме од таму со одлични резултати. Со одлична работа и многу труд каратистите на карате клубот ќе бележат одлични резултати како дома, така и во странство.